Американските гости се многу захтевни. Бараат квалитет, бараат услуга. Балканот и Македонија се многу атрактивни во последно и постануваат нова топ дестинација за гостите од Америка, азиските гости, европските гости. Во склоп со другите држави од околу, ние постануваме атрактивна држава. Првата група која ни доаѓа е веќе на 20 јуни, што ме радува многу. Тоа е еден факт дека светот веќе се отвора. Америка веќе ја победува короната, знаете, има интензивна вакцинација и американските гости може да патуваат секаде слободно во светот. Имаме напредок во квалитетот и во понудата. Ние како агенти се трудиме да испромовираме Македонија на едно светло ниво. Природата, наследството културно кое го имаме, добро спакувано во добар пакет, е атрактивно и за тие гости. Сепак треба интензивна промоција и од страна на Агенцијата за промоција и поддршка, бидејќи ние се промовираме во околните држави и во некои европски држави, но мислам дека треба да одиме еден чекор понапред, треба да одиме во азиските држави кои веќе постана број еден патувачи во светот, треба да одиме во Соединетите Американски држави да се промовираме и таму, да побараме поддршка од нашите амбасади тука, од амбасадорите, како Македонија да ја испромовирам уште подобро.